Здраво, јас сум Зоран Паскалов, учесник во реалното шоу во Огин. Денеска за предјадење ќе ви направам сирење во фолија со прелиено со сосо домати за ручек. Ќе ви направам гурманска плескавица на мој начин. За десерт банана сплит. Чуваме со припрема на предјадењето. Тоа е сирење во фолија, печено со сосо домат, тиквици пржени и зачинето со копари со зачини. Почнуваме. Прво, со теквиците. Ги сечеме на најситни парчиња. Ги оставаме во вода да поседат, додека не ги излупам патлижаните, додека не се запржат. За да го добиеме посакуваниот ефект на чипс од тиквици. Ги лупиме патлижаните, ги вадиме од корите, за да го направиме сосот. Се зема помек домат, заради тоа да му се искористи повеќе сосот. Го земаме сирењето. Правиме едно парче околу 70-80 грама. Земаме фолија. Ставаме малку маслинов зејт. Го ставаме парчето сирење. Ставаме пак маслинов зејт. Земаме малку пиперка. Ја сечкаме на ситни парчиња. Го нарасуваме сирењево со пиперка. Земаме кромиче малку. Го ставаме и тоа врз сирењето. Земаме малце зачин. Малку бибер, нарасуваме и чубрица. Го мотаме целото, правиме, го затвораме сирењето. Го оставаме тука. Сега, тиквиците се готови. За правење, ќе земам кишиста магданоз. Сега, ќе го изрендаме патлижанов. Почнуваме со теквиците, значи. Ги натопуваме во брашно, ги ставаме во огин. Во зејтин загреан доста.
ги пропржуваме од двете страни додека не фатат кора да почнат да крцкаат. Они крцкаат бидејќи затоа што претоа ги чував 10 минути во вода. Ова јадење во Грција го викаат колукитаки. И име специјалитет на грчка кујна. Они се веќе готови, не треба да дозволите кога ќе ги правите да ви потемнат ногу. Зашо ќе ги изгорат. Ги вадиме и ги процедуваме малку. Едните се готови. Земаме друга тава. Ставаме малку, многу малку зејт. Ги ставаме доматите. Ги пржуваме се додека не излезе, додека не станат многу густи, додека не излезе водата од нив. Сосот почнува да врие. Сега ќе почне се запржува. Према тоа ќе додадеме малку зачин. Многу малку сол. И бивер. Уште минута, две и може помалку, готов ќе биде сосот. Го тргаме од оген. Земаме голема лажица и го ставаме во ова метална здела. Го наросуваме со копар и го оставаме да се олади малку. Значи, ги имаме теквиците, патлиџанот, се годи сирењево да го ставиме во фурна. Пошто на сирењето не му треба многу. Треба околу 10 минути да се стопи малку. Да видиме сирењево дали е готово. Е, сега малку само да се подолади. Го земаме ова, го дочистуваме, само малку околу да остане. Се олади сиренцево. Сега земаме, го попрскуваме со чубрица малку. Го земаме сосот од доматите. Земаме маслинка. Ја сецкаме на крукчиња. Ги редиме теквиците. Ставаме малку мардан со страните. И малку копар врз патлиџан.
И определението е готово. Добър апетит! Го спремаме главното јадење, гурманска плескавица со сланина во марамица и со кашкава на лепче. Го земаме меленото месо, смесата од меленото месо. Го посипуваме малку со водичка, за да можеме да го промешаме убаво. Ставаме малку и масло. Потоа ставаме буковак. Така. Го земаме кромидот. Ситно го сецкаме. Го ставаме кромидот во смесата. Земаме сланина. Ја сецкаме многу ситно. На коцки. Таа ќе и даде шмек и мекост на плескавицава. И тоа го истураме, и сланината истураме во смесата. Сега го размешуваме. Тоа се замешува додека не се распоредат равномерно. Инаку смесата е направена од 70% јунешко месо, 30% свинско, има ставено прашок за пециво, малку сода, многу малку. Сега земаме дел да ја обликуваме плескавицава. Обично се прави на преса, али денеска ќе ја правиме рачно. Ќе го мелеме. Ќе рашируваме плескавицава. Е така. Ја ставаме и сега ја затвораме марамицата. Го спремаме лепчето. Мора да биде еднакво. Но ставаме малку зејтин. И од едната, и од другата страна. Го посолуваме со чубрица. Го земаме плескавицава и лепчево и ги спремаме да ги ставиме на плотна. Првим плотната ја посипуваме со масло. Ја ставаме плескавицата.
потоа и лепчето. Ќе печеме околу 15 до 20 на минути, се додека убаво не се испече. Доаѓаме до крај на плескавицата, лепчето го вадиме, го ставаме во тањерче. Го наросуваме со малце зачин за јадење. Го враќаме. Ја земаме плескавицата. Ја вртиме уште еднашка добро да се загрее. Земаме кашкавал. Парче. Го ставаме на левов од оздола. Ја земаме плескавицава. Ја ставаме тук. Ставаме уште едно парче кашкавал. Од оздола го ставаме. Земаме едно јајце. Значи, одиме да го припремиме јајцето. Ставаме малку масло. Ставаме јајцето внатре. Го посипуваме од зејтин со масло и од озгора, за да се запржи. Го тргаме од огин, го цедиме од масло и го ставаме на гурманската плескавица. Земаме домат, го сечеме облици како што ќе одговараат на тањерот. Го ставаме доматот. Земаме малку магданоз. Го декорираме. Јајцето го посипуваме со чубрица. Сега ќе земеме кромит малку. Од него ќе направиме кругови. Јадењето е готово. Пријатен апетит. Денешниот десерт ќе биде банана сплит. Се подготвува од банана, свежо овошје, сладолед, потопки и плешник, бадем и чоколадо, топено чоколадо. Да почнеме да го спремаме. Прво, бананата се љупи. Го љупиме кивито. Љупиме мандарината. Сега земаме малку шлаг пена и ќе приготвиме со миксер, ќе изматиме малку шлаг. Две до три минути ќе матиме додека не се соедини тоа. Преоѓаме кон аранжирањето на банана сплитот.
ја сечеме бананата на половина. Така. Ја редиме бананата. Ја ставаме во салат. Земаме киви. Сечеме на крупчиња. Го земаме сладоледот. Го ставивме и сладоледот. Сега го доукрасуваме со киви. Ставаме и малку мандарина. Шлагот направениот го ставаме во функција додека ако немате шприц, можете и ово да го искористите како декоратор. Тоа топено чоколада. Ставаме бадемчиња, лешници, суво грозје, завршивме со припремата, на десертот уште само да го украсиме со шоколадово боја. Десертот е приготвен. Пријатен апетит. Се гледаме повторно.